втор ден упис во прва година додипломски студии за академската 2016-2017 година на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, на кој има слободни места за повеќе од 5000 завршени средношколци. Она што може досега да се види е дека интересот е според очекувањата, информираше професор доктор Кирил Барбареев, проректор за настава на УГД. Досега имаме околу 1300, 1200 студенти вчера и почетоците од вториот ден. Уписите продолжуваат. Она што можеби е добро да се потенцира во овој момент за оние кандидати кои што имаат електронска пријава, постои мала доза на недоразбирање, кандидатите кои што имаат само електронска пријава исто така мора лично да дојдат во текот на овие денови за поднесување на документите, така да имаше неколку такви јавувања дека останува само електронската пријава, но мора да ги поднесат документите за евиденција и проверка на нивните оцени од средно образование. И денес најголем е интересот за Факултетот за медицински науки. Некој економскиот факултет има некаде околу 70 кандидати, електротехничкиот факултет 50, земјоделскиот 32 кандидати, машинскиот 15 кандидати, музичка академија 15 кандидати, правниот факултет во Штип има 50, технолошко-технички факултет 20, факултетот за информатика 55, медицински науки 305, факултетот за образовни науки 26, факултетот за природни технички науки 59, факултетот за туризам и бизнис логистика 132 и филолошкиот факултет 50 студенти. Тоа е некаде близу 1200, 1300 студенти. Службите на УГД ќе примаат документи до крајот на оваа седмица. Истите заинтересирани кандидати ќе можат да аплицираат во просториите на стариот ректорат во Штип или во просториите на факултетите во дисперзираните центри. Инаку, оние матуранти кои нема да се запишат на првиот уписен рок, можност за запишување ќе имаат на вториот уписен рок на 25 и 26 август и третиот на 5 и 6 септември.